вечер. Започнува 59-тото коло од играта на среќа Лото 7. Јас се надевам дека ова издание ќе ни донесе вредни лото добивки. Само да потсетам, кога веќе ги споменав добивките, вечерва нашата седумка изнесува на 28 милиони 300 илјади денари, а тоа претворено во евра е над 460 илјади евра, а Џокер премијата изнесува над 1 милион 800 илјади денари. Минатиот пат имавме црвено топче, да се надеваме дека можеби и вечерва ќе имаме дупли суми на добивки. Знаете дека сето ова ви го нуди нашата игра на среќа Лото 7, па можеме да започнеме. Доколку сте во игра, земете ги своите среќни пенкала и лото ливчиња, а јас ќе ги поздравам членовите на комисијата кои што ми прават друштво овде во студиото на Канал 5 телевизија. Добро вечер за вас, добре ни дојдовте. Господја Билјана Цветковска е вечерва во улога на претседател. Билјана, дали е направена она потребна проверка? Да, Маријана, сè е во најдобар ред и оваа вечер. Комисијата е подготвена одблиску да се погрижи за регуларноста за двете игри. Посакуваме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Може да започнеме. Така и да се надеваме дека ќе славиме за некоја премија. Така. Ајде, подгответе се и вие во својот дом или таму каде што не следите во овој миг. Одиме со џингл. Како играла Македонија, дознаваме токму сега. Може да го погледнеме телопот со уплатата и фондот на добивки. Уплатата е 3 милиони 288 илјади 300 денари. Има одиграно 109 610 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 644 150 денари и фондот за седумка, како што кажав на самиот почеток, на 28 милиони 300 илјади денари. Излекувањето може да започне. Топчињата нека паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Ајде, започнуваме. Во исчекување сме на првиот вечерашен број, да видиме како ќе го стартуваме ова 59-то коло по ред. За почеток, запишете го бројот 27. Првиот лото број е бројот 27. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Го извлековме бројот 31. Заокружете го бројот 31. 27 па 31. На ред е третиот број. Следниот извлечен број е бројот 29. Заокружете го бројот 29. 27, 31, 29. Одиме понатаму. Во исчекување сме на четвртиот број. Го извлековме бројот 23. Запишете го бројот 23. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 57 четворки. Следниот извлечен број е бројот 7. Запишете го бројот 7 и овој број што ни донесе? Неколку петки, многу добивки со четири погодоци. Ајде, продолжуваме понатаму, на ред е шестиот број. Го извлековме бројот 4. Заокружете го бројот 4. Една шестка, многу добивки со пет и со четири погодоци. Уште само еден број за седумка. Само на едно место се чека еден број за над 460 илјади евра. Ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 28. Да видиме што ни носи овој број. 28 ни донесе уште неколку шестки, значи вкупно имаме три шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци, седумка вечерва нема. Ова се среќните броеви: 27, 31, 29, 23, 7, 4 и бројот 28. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 4, 7, 23, 27, 28, 29 и бројот 31. Ајде, можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва, Три шестки со вредност од 116.265 денари. Честитки. Со пет погодоци имаме 98 добивки со вредност од 2373 денари и со четири погодоци имаме 1605 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 28 милиони 700 илјади денари. Честитки до овие среќни добитници. На оние кои што нема многу среќа, ќе им посакам повеќе во некое наше следно издание. Верувајте во среќата, драги мои, бидете постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Е, сега знаете дека нашето семејство на среќни добитници постојано се шири, па во продолжение ве запознаваме со новите среќни лица кои што ги посетија нашите простори. Режија, можете да ги пуштите фотографиите кои што ги имаме подготвено за денеска. Значи, ова е Гоце Ристовски од Битола, тој е добитник на шестка од 58-то коло. Тогаш беше извлечено и црвеното топче. Знаете дека црвеното топче ги дуплира сумите на добивки со 4, 5 и 6 погодоци, а неговата добивка изнесуваше над 730.000 денари. Честитки до овој наш среќен добитник на одлична шестка. Лото ливчето го уплатил во продажното место Сан Доел, а инаку Гоце секогаш ги игра истите броеви и уплаќа Џокер. Ете, поздрав упатуваме до овој наш среќен добитник. Вториот добитник е Тони Александров од Скопје. Тој е добитник на 80.000 денари од играта Џокер. Интересно за него е тоа што тој уплаќа само Џокер броеви или пак само лото броеви. Значи, на едно лото ливче не може да се најдат и лото и Џокер броеви. Значи, секогаш уплаќа посебно. Поздрав и за него и честитки за освоената добивка. А третата добитничка ни е од Битола, станува збор за Анашка Петровска, таа си освои 100.000 денари од инстант лозот Остров на скриеното богатство. Овој инстант лоз го купила од продажното место Алек Табак, инаку често купува инстант лозови, а дента решила да купи само еден лоз кој што ј донел добивка вредна 100.000 денари. Честитки за неа, уште многу големи добивки нека си освојат во иднина овие наши среќни добитници кои што ќе продолжат да веруваат во среќата и да бидат дел од нашите игри на среќа. Е, сега, пред да продолжиме понатаму, сакам само да ве известам и воедно да ве поканам на нашата промоција. Значи, во сабота, на 29 јули, ако ве води патот во Битола, повелете на нашата промоција пред продажното место Димпо. Значи, нашиот тим ќе биде таму од 10 часот. Ете, имате можност да си ја предизвикате среќата со нашите игри на среќа, да си купите некој инстант лоз или пак да ги уплатите своите седум среќни броеви. Димпо е доста среќно место кога се во прашање оние главни премии од нашите игри, па во сабота не пропуштајте можноста да се дружите заедно со тимот на Државна лотарија. Ве очекуваат изненадувања, но и многу подароци од Државна лотарија. А сега, пополека, стигнавме до втората игра Џокер. Знаете дека Џокер премијата се зголемува од коло во коло, вечерва изнесува над 1 800 000 денари. Па еве, доколку си ги уплаќате своите седум среќни броеви, не заборавете да се вклучите и во нашата игра Џокер, затоа што имате шанса да станете добитник на навистина одлична сума. Предлагам да го погледнеме оној краток џингл и веднаш потоа можеме да ги извлечеме среќните Џокер броеви. Одиме. Пред да започне извлекувањето, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното коло изнесува 434.730 денари. Фондот на добивки изнесува 217.365 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 1 860 000 денари. Извлекувањето може да започне. Топчињата нека паднат токму сега. Џокер, пријателе, ви посакувам многу среќа. Ова се извлечените броеви. За почеток запишете го бројот 9. Првиот број на Џокерот е бројот 9. Вториот број на Џокерот е бројот 1. Третиот број е бројот 6. Четвртиот број е бројот 9. Претпоследниот број е бројот 9 и последниот број на Џокерот е бројот 1. 916 991. 916 991. Вака гласи вечерва Џокер комбинацијата. Доколку ни е подготвен и официјалниот извештај, можеме да се информираме како тука стоиме со добивките. Како што можете да видите, со четири погодоци имаме пет добивки со вредност од 5797 денари. Со три погодоци имаме 23 добивки со вредност од 1260 денари. Со два погодока имаме 247 добивки со вредност од 117 денари и со еден погодок имаме 2415 добивки со утешна вредност од 30 денари. Во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 1 890 000 денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Не заборавајте, кој игра, тој и добива, така што предизвикајте ја среќата, бидете постојано во игра, затоа што не се знае кога ќе биде вашиот среќен ден. Се гледаме идниот пат. Чао, чао.